косакам, ротот не го давам. Вистина е, само вистина, я скажу вам. На трака, паметен сум, добар и сум, заебан як. Най-важно е да стоям за тоа што го зборам јас. А не е важно што се збори, пошто сум прав. А, јоу, слушай, и така на така. Што го зборам јас. Јао, јао. Нова строфа, оваа посветена за рапот. Душа полна рими, ги имам милион, па то имам. Интелигенција голема, брат. Политиката е курва и системот, брат. Со моите другари сме фамилија. Ха-ха-ха. Најаки сме заедно, го тепаме секој чкарт. А ако сакаш дојди, ќе те решам на мојот терен. Хардкор до крајот и андерграунд, братче. Трета строфа, збор два за рапот, го шипнавте рапот, педери едни. Лага кажавте, нема да ви простам, со мојата екипа ќе рокаме бак, ќе уништиме се што е против, блака, блака, баба, па, па. Ова ќе остане запаметено да знаеш, нема веќе назад, ќе се кажеш. Кој е рил? А, кој е рил? Е, само вистина, брат, рапот нема да умре. Нема лабаво. Четврта строфа, да видам раце горе. Слушам КРС, Вутенг, се што е добро. А ти комерцијала, слушаш поп, не ти се пишува добро. Нема назад, ова е тоа. Не се продавам, седам мало. Со екипата, джоинт и фристал, јако. Ова е крајот, готови сте сите. Ве закопав ко гробар, од бројани ви седните. 2016. Да, слушай. Да. Не, нема назад. Гитла. Улица, брат. Улица, Гитла репрезент. Да, брат. Значи тоа е тоа, брат. Репрезент, брат. Коп, ја. Да, слушай, крајот. Да, тоа е тоа. Крајот. Нема назад, брат. Тоа е тоа. Ја дадов душата за ова, брат. Гитла тука. Нема. Да.